Звукот на црковната камбана, придружен со звуците од изворните македонски инструменти, го означија почетокот на годинишното издание Невестинско поклонение на Свети Теодор Тирон 2016. 7 година поред, токму на денот кога се чествува споменот за Свети Теодор Тирон, во дворот на истоимената црква во село Конопница се одржа црковно-народната и културна манифестација Невестинско поклонение. Обичајот на поклонување пред светецот за здрав пород и слога во семејството годинава го изведоа 12 снаи заедно со своите свекрави, продолжувајќи ја традицијата чии темели датираат од средината на минатиот век. Ова село Конопница и оваа црква Свети Теодор Тирон децении наназад биле познати по прославата на овој ден и тогаш многу пополни со луѓе од сите генерации. На задоволство на организаторите, мештаните и добронамерниците, традицијата заживеа пред 7 години и од година во година има се помасовен одзив. Пред неколку години имало многу помалку снаи и свекрави на поклонување, но годинава тоа не е случај. 12 свекрави со своите снаи венчани меѓу двете дорици. Со задоволство му одадоа почит на православниот заштитник и се помолија за благосостојба во семејните гнезда. Во автентичните носии заеднички го заиграа традиционалното оро. Овие работи премногу ги посакувам, ги пожелувам секој да ги доживее. Ова е нешто извонредно што не може да се опише, секој да си го доживее. Да види дека ова е Божја убавина, Божјиот благодат да си го прими секој. И што да кажем, порано кога сите невести во тековната година се случувале бракови, на овој ден се доваѓале тука на поклонение, а наредните години се доаѓале со дечиња за крстетка. А сега им пожелувам на денешниве да дојдат не со по едно, со по две и повеќе, па да доведуват и чуку внуци. Тоа беше занемарено и сега еве пред, како што рековте, пред 7 години пак обновена оваа традиција, така да ги правиме обичаите што по наше покажување на нашите стари. Преубаво е, сакаме да ја сочуваме традицијата и убаво е овака. Не, нашите стари се не раскажувале, ама ние сега сакавме да го доживееме тоа тие тогаш кога се го применувале како е било и да ја обновиме традицијата. Од претходните години бев запознаена за оваа традиција и навистина ми е мило што еве ова година сум дури и учесничка. Убаво е што традицијата се негува и уште повеќе ме радува тоа што пријавувањето на невестите е се во поголем број. Многу сум воодушевена. Прв пат сега учествувам и можам да кажам дека сум
Многу е убаво. И да продолжи во... Јас мислам дека карактеристично за овој обичај е тоа што снаите се крвите заедно излегуваат под рака. Од левата страна се наоѓа се крвата, а невестата се поклонува, значи пред да влезат во црквата и заедно во црквата им се чита молитва. Прв пат учествувате, како сте задоволни? Многу сме задоволни. Бевте со две снаи. Со две снаи, многу убаво, тука е многу убаво. Дали претходно го знаевте обичајот? Да, Како го спроведовте? Значи, убаво. во носи, Во носи и во селска носња. зошто се одлучивте да се пријавите? Со снаите од мерак, од радост. Свештенослужителите при Кривопаланичкото архиерейско наместништво при МПЦ, како едни од покровителите на манифестацијата, со благослов им се обратија на учесничките. Беше прочитана и молитва за зајакнување на брачните врски. Бобан и Надица, Никола и Валентина, Иван и Наташа, Јови и Анета, Емил и Дијана, Ваца и Деспина, Ненад и Кристина, Емилија и Слобода, Стефан и Марина, Марија и Деспина, Александар и Билјана, Ненад и Еленора, да живеат во мир, единомислие, непорочност и взаемна љубов преку врските на мирот и да бидат двајцата едно тело. Чуја молитвата и задоволија прозбата на Твоите раби, со Твојата благодат и милосрдие, зајакни ги брачните врски на Твоите раби, да им долговечен пород и мирна старост, по молитвите на светите 40 севастински маченици, по молитвите на светиот свештеномаченик Теодор Тирон, по молитвите на преподобниот Јоаким Осоговски чудотворец и на сите светии, кои од памти век ти благогодиле, зашто си Бог на милоста, во Тебе сета надеж и ние те прославуваме со Твојот безпочетен Отец и со пресветиот благ и животворен Твој дух, сега секогаш и во вечни векови. Манифестацијата е возобновена под покровителство на градоначалникот Арсен Чаликсовски и локалната самоуправа, Националната установа Центар за култура и местната заедница на село Конопница заедно со Македонската православна црква. Иницијативата е на Стојанче Величковски, кој ентузијастички се заложи за зачувување на автентичното од минатото, преку оваа манифестација која му припаѓа на народот. Го запрашавме за впечатоците од годинишното издание. Јас сум презадоволен заради тоа што манифестацијата се развива одлично, заради тоа што оваа година манифестацијата е влезена во календарот на настани кои што се од републички интерес, од национално значење, што е и додатна обврска за сите нас, не само како иницијатори, туку и поддржувачи, покровители на манифестацијата. Величковски со посебна гордост зборуваше за адетот кој го спроведоа снаите и свекрвите. Обичајот кој символично ги зајакнува семејните вредности, со цел здрави идни поколенија свесни за собствената традиција и атрактивноста на овој туристички бренд. За наша голема среќа и за среќа на сите нас е возобновен после 33 години. Може би имаше некоја символика што токму тој бројот на Христос не дозволи да отиде тоа во заборав, а може уште поголема символика има денешниот број на 12 величествени невести кои што на извесен начин си го
направија својот адет овдека на ова свето место, својот адет кој што ги зацврснува семејните врските кои што во тој социјален однос меѓу снаата и свекрвата многу значат, и врските кои што во основната клетка на општеството, бидејќи едно семејство е баш тоа, семејството е гнездо на нашите идни поколенија. Зошто да не дозволиме да негуваме добри односи во тоа семејство, да негуваме една здрава средина во која што ќе имаме здрави поколенија кои ќе се гордеат со оваа традиција и многу после нас, и кои што ќе бидат горди што се родени, потекнуваат или пак биле присуствувале на оваа манифестација. Во своите говори, организаторите изразија задоволство од се помасовното прославување на денот, заблагодарувајќи им се на сите за учеството и доприносот. Градоначалникот Алексовски истакнал тие горд поради возобновувањето на оваа убава традиција, додавајќи дека полека но сигурно манифестацијата прераснува во културен бренд на градот. Тој порача дека нивните напори како организатори ќе бидат насочени кон привлекување на нови учесници и туристи од соседните земји и пошироко. Навистина сум горд што ја возобновив на моја иницијатива и иницијатива на Стојан Величковски ова манифестација, и многу ми е драго што од година во година интересот за ова манифестација е се поголем и се е поубаво. Повеќе сме организирани и луѓето ова го сеќаат како празник, а што е најинтересно, ги гледам и снаите и свекрвите, за нив е уште поинтересно и тие го сеќаат како ниевен празник, како би рекол како повторна свадба да прават. И еве една убава традиција која продолжуваме и ќе ја продолжиме. Мислам дека нема да дозволиме да запре, барем додека сум ја, затоа што еве нема никакво оправдување вакво нешто да биде укинато. Вакво нешто да го тргнеме од нашата историја, да го тргнеме од мемуарите на Конопница или на Крива Паланка, како сакате, една убава манифестација, едно нешто убаво кое вродува интерес. Еве денеска имаме и 2 автобуса кои се дојдени од Скопје за да бидат присутни на ова, да го видат и да се надеваме дека секоја година ќе имаме повеќе гости, она на што работиме да имаме и снаи свекрви од нашите збратимени градови, од соседна Бугарија, од соседна Србија, од градовите од Република Македонија, така да од година во година ќе прераснува. Почнавме со 2 снаи свекрви, еве сега имаме 12. Годинава на манифестацијата присуствуваше Владко Ѓорчев, пратеник во Македонското собрание, кој како што истакна ќе си замине со полно срце од енергијата која се раѓа под ова парче небо за еден повод кој ги слави семејните вредности. За прв пат сум тука, за прв пат сум на оваа манифестација, но можам да ви кажам дека срцето ми е полно и убаво е ова човек да го види, убаво е ова да го почувствува, да се биде тука. Овде се собрани и снаите, и свекрвите, значи невестите се тука и едноставно дојдени пред Бога, дојдени во црква, дојдени заедно со семејството. Зар има поубав начин, поубаво место каде што може да се прослават и покажат семејните вредности, каде што тука ќе бидат невестите, каде што тука ќе бидат свекрвите, каде што тука ќе бидат бабите и дедовците, каде што тука ќе се најават нашите идни дечиња. Значи преполно е со деца, преполно е со млади, преполно е со луѓе со насмеани лица. Значи ова се семејните вредности на нашиот народ, приврзаноста кон семејството, приврзаноста кон Бога, верноста кон Македонија и верност помеѓу оние кои што сите се почитуваат. Значи прекрасна манифестација, многу ми е мерак што дојдов за прв пат, но не е за последен. Сигурно ќе дојдам повторно. Пратеничката од Крива Паланка Сладјана Митовска на овој ден традиционално е присутна во дворот на православниот храм, од каде на сите учесници им посака меѓусебна почит и богат пород. Прво сакам да им честитам на организаторите затоа што навистина е убаво што повторно е возобновен ова поклонение, невестинско поклонение на Свети Теодор Тирон и на сите учеснички да им
посакам Господ Бог да ги благослови со многу дечиња и да се почитуваат, меѓусебно да се почитуваат знаите и свекрвите, затоа што од нивниот однос зависи хармонијата во семејството. Навистина многу убава манифестација, мене ми е мило што денеска сум тука, ме радува што секоја година има се повеќе присутни и би сакала во иднина да имаме повеќе учеснички. Ден предходно на Тодорова сабота во црквата во село Конопница се одржа свечена божествена литургија со која чиноначалствуваше неговото високо преосвештенство митрополитот Кумановско-Осоговски господин Јосиф. А на самиот ден на Свети Теодор Тирон беше одржан и водокрст и кршење на славскиот колач, со што беше предадено кумството за селската слава. Молите сјако Господу, помиловати ся душа наша. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало. Гости од Скопје, Куманово, Кратово, од сите краишта на Кривопаланечко, го искористија убавото време и во духот на православието се дружеа и славеа. Јас сум од Куманово. Дали се прв пат сте тука? Да, прв пат сум. Дојдовме со автобус од Скопје. Како ви се допаѓа? Убаво е, забавно е. Запознаваш некои луѓе што никогаш повеќе нема да ги сретнеш. Весело е, нешто можеш да си купиш. Ја видовме црква, убава е, внатре има убави фрески. Јас сум дојдена од Скопје и прв пат доаѓам во овој крај заедно со мојата група, што сме дојдени со повод, бидејќи ни кажава денеска овде се слави и многу ни се допадна ова место. Прв пат доаѓаме и да ги видиме традициите што е се на овој крај овдека. Многу е убаво и со нетрпение чекаме да ги видиме невестите, свекрвите, нивните ритуали што ќе ги направат. Туј од Кривопаланка сме. Секоја година доаѓаме овдека. Како ви се допаѓа манифестација? Па добро е, за нас е добро, па за други не знаме. Како е? Добро е, традицијата е супер. Јас свака година доодим. Народот се приближува, се здружува, да убава работа. Секој годишно, секој март, тој се рече, ние сме ту обавезно. Јас сум роден за 50 метра понатам. А и народ иде, овде многу повеќе порано е било. Имало е по 5 ора, 6. Сега е малку скинено таа. Од некоја гледна точка, али тој се знае од каде. Тој е фактички заземени народ. Работа ту работни однос повеќе не може да присуствува секој. Затоа што треба да бидеш слободен па да дојдеш. Па прв пат доаѓам на денешен ден, доаѓам од Скопје, да видам како се овој настан одвива на овој празник Свети Теодор во Конопница. Па сега е добро, сега да очекуваме тоа невестинско поколение, што се вели. Па да видиме понатаму што е како е, прв пат доаѓаме. Дали од претходно го знаевте овој обичај што го Не, никош. Затоа и дојдов. И ние сме од Куманово, дојдовме да видиме овие лепоте, овие убавиња, да видиме невестите како се кланјат. Ние тамо немаме во Куманово тие обичаи. Прекрасно ви е, многу е убаво. Ние дојдовме од Куманово. Кажете ни дали се прв пат сте тука? Прв пат доаѓаме од ова убавина да видиме овој народ, убаво. Народ се шета, убаво време, дружимо со другари, идеме, пееме, играме низ цела Македонија и така шетаме на убав ден. Гостите ќе имаат можност да ја посетат галеријата при Градскиот музеј на Крива Паланка и да уживаат во изложбата на 100 најдобри дела од меѓународниот конкурс за карикатура Невестинско поклонение на тема Мажот како колатерална штета во односот меѓу снаата и свекрвата. Авторски проект на Стојанче Величковски, реализиран во рамки на манифестацијата во соработка со локалната самоуправа.
Во рамки на невестинското поклонение се одржа и традиционалната крводарителска акција во организација на Кривопаланичкиот Црвен крст и Центарот за трансфузиона медицина Скопје.